Доколку трудница здрава е позитивна на ковид-19, а е со лесна симптоматологија, неопходно е згрижување дома и постојан контакт со својот матичен гинеколог. Во случај на влошување на симптомите, секако дека е неопходна хоспитализација, навремена хоспитализација, е соодветна грижа и спречување на идните компликации за мајката и плодот. Кои се ризиците во однос на плодот во зависност од гестациските недели? Доколку вирусната инфекција се случи подоцна или поблиску до терминот на породување, помали се ризиците за плодот. Доколку мајката заболи порано во бременоста, е со поголем ризик за предвремено породување. Антенаталните контроли во текот на бременоста се особено важни за вашето здравје и здравјето на вашето новородено. Особено е важно рано утврдување на гестациска недела и навремен скрининг за фетални аномалии во првиот и вториот триместар од бременоста. Доколку имате било кој од симптомите за оваа вирусна инфекција, задолжително во епидемиолошкиот прашалник наведете ги сите симптоми и евентуални ризични контакти. Доколку треба да се обратите во установата, носете маска, држете растојание не помало од 2 метра, редовно мијте ги рацете и претходно телефонски најавајте се. Иако не постојат многу научни публикации, во оваа актуелна состојба советувам на сите здрави трудници да ги намалат задолжителните антенатални контроли, освен оние кои што имаат дополнителни хронични заболувања или лошо акушерско минато.